Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Денеска во Република Македонија се одржуваат предвремените парламентарни избори на кои што се избира новиот парламентарен состав. За денешните 9 парламентарни и 4 предвремени избори во избирачкиот список се запишани вкупно 1.784.416 лица со право на глас. Во Охрид излезноста до 13 часот изнесува 35,30%. Во продолжение да погледнеме изјавата на председателот на Обштинската изборна комисија Бревезовски. На подрачјето на Обштина Охрид во текот на денешниот ден до 12.30 часот излезени се на гласање 18.285 гласачи од вкупно запишани 51.848 во избирачки список, што изнесува 35,27%, или од основниот избирачки список, кој што е заклучен на бројка од 42.958, излезноста е 42,56%. Само да појасниме, овој првичниот е вкупно сите запишани избирачи, а вториот тие кои изгласаат во Охрид, а останатите се прегласаат во странство, така? Вкупно запишани се значи во основниот и во посебниот избирачки список и бројката е 51.848 гласач. А во основниот избирачки список, кој што се наоѓаат во Охрид во моментов, се 42.958 бирачи. Како тече до овој момент гласањето, имате ли некаде нерегуларности ориентирани или некои пропусти? Во главном тече во најдобар ред, со еден мал исклучок имаме информација дека на гласачкото место 1299 недостига едно гласачко ливче од Кочано. Откриено е на тој начин што предниот број во Кочанот прескокнува за еден. Кој место е тоа 12? Лескоец. Техничко нешто? Дали е техничко или не, во моментов не можеме да коментираме. Тоа беше председателот на Обштинската изборна комисија во Охрид Димитрија Бревизовски, кој што ви информираше за излезноста на охридјани до 13 часот. За во 17 часот веќе е закажана нова пресконференција каде што ќе бидат соопштени новите податоци за излезноста на охридјани. Регионалната ОДВА телевизија истата ќе ја емитува во живо од Обштинската изборна комисија во отвореното студио нешто подоцна, значи под дневникот на регионалната ОДВА телевизија. Ние предмалку ја добивме изјавата и од председателот на Обштинската изборна комисија Бледар Зиба од Струга. Истата ќе емитуваме нешто подоцна и очекуваме да ја импортираат и да ја пуштат во етер. А во меѓувреме ќе ја погледнеме според наблюдувачите од ДОПСЕ, кои што велат дека се надеваме дека денеска ќе биде мирен изборен ден без проблеми, бидејќи на Македонија и се неопходни овие избори за да излезе од политичката криза која што трае 2 години. Изјави шефот на наблюдувачите од делегацијата на парламентарното собрание на ОПСЕ по посетата на избирачкото место 5 во гимназијата Јосип Броз Тито во Скопје. I am the special coordinator. I lead the short-term observer mission. Јас сум специјален координатор и ја предводам краткорочната мисија. Назначен сум од председателот на мисијата, министерот за надворешни работи на Германија, за да ја завршам оваа задача. Ќе имаме пресконференција во понеделник, утре во 14 часот и 30 минути и ќе дадеме изјава за прелиминарните резултати и заклучоци за изборниот ден. Не можам да дадам изјава за она што досега го забележавме. Утре ќе ве информираме. Она што можам да го изјавам сега е дека досега немаме никакви прекини на процесот на избирачките места. Изборниот процес во Охрид досега се одржува во мирна и демократска атмосфера. Екипите на регионалната ОДВА телевизија постојано се на терен. Во продолжение ви ги пренесуваме изјавите од председатели на избирачки места. Моментална излезеност околу 60% и изборите се одвиваат сосема коректно. Нема никакви проблеми.
Добар ден. Јас сум Стиловска Лиле, заменик председник на избирачкото место од село Лескоец 1306 и од село Скребатно 1335. Гласачите на требаше да бидат 664, досега до 15.50, излезени 365 гласачи. Имаше гласачи кои што беа со помош, со придружба, кои што се заведуват во дневникот. До сега никакви проблеми немаше. Дојде од полиција да провера, да остава своите број на телефони. Во 16.30 треба да дајме изјава колку до сега имаше гласано гласачи. Без проблем, значи гласањето поминува без проблем. До 15 часот околу 70%. Изборите течат во најнормално. Све е во најдобар ред. Да. Нема никакви проблеми. Очекувана излезност во Охрид според процентите кои што ни беа пред кажани предмалку. Изборите во Охридскиот регион се одбиваат во мирна и демократска атмосфера. А во продолжение да ја погледнеме како тече изборниот процес во Струга. Во продолжение ќе погледнеме изјавата на председателот на Обштинската изборна комисија во Струга, Бледар Зиба. Ние имаме информации само до 1 часот, излезноста до 1 часот е 26,4%. Процесот си тече во мирна атмосфера, имаме 101 избирачки места. До сега мирно, ќе видиме. Немаме некои проблеми од посериозен карактер. Чекаме сега после ручек е по напнатноста на луѓе во на поголем обем, така да видиме. До Обштинската изборна комисија нема некој приговор така за некој поголем проблем. Уште 2 часа и 20 минути до затварањето на изборните места. Оние кои што не го извршиле своето граѓанско право имаат уште 2 часа за да го направат истото. Во продолжение да погледнеме што граѓаните на Охрид очекуваат од денешните избори. Ние го поминавме векот. Тоа е истото. Сакаме да биде чисто гласањето, на нема проблеми, на нема спекулации, да е све чисто. Тоа е најважното. Народот да биде напред. Да нема инциденти, да поминат мирно и искрено изборите. Фала ви многу. Фала да сте здраве и живи. Тоа е најважното, да нема инциденти. Да поминат мирно и... Кој сака... Оторено, демократски, да си гласа на своја мето. Кој како си мисли, така ќе си гласа. Па и на секој лојален граѓан, кој што си сака татковината и својата земја, својот народ, треба да си извршат својата граѓанска должност, да гласат на време и да гласа за она опција за која мисли дека навистина ќе направи добро за државата и за народот. Јас си ги одржавам своите граѓански права, си ги почитувам, и си ги извршавам своите должности. Фала ви многу. Гласавме по собствено убедување и сега ќе се одиме дома. Која е вашето очекување од новата влада? Идите политичари, парламентот? Од новата влада, мислам дека ќе настава да работат онака по наша волја. По наше убедување, како што ние сакавме да биде, така и требало би да биде. Фала ви. Молам. Секој би очекувал... И народот и државата го заслужува тоа. Мир, среќа, спокојство и појке разборитост и појке мислење со главите. Да не се нанесуат штета на државата, односно на народот. Секој да си ја гледат својата работа и да тежнеат кон она најубавото, да имат мир, да се работит, работа за сите, и разумност. Све, во ред, пак тоа е све фер, демократски се гласат, нема никога проблем со никого, се име си ги даме и така. Така, фала. Гласавно е, гласам. И што очекувате од новиот мандат? Очекуваме, ќе видиме на крајот. Ние наше го сторивне. Да, убаво за Македонија, пак и сакам нека.
Заостанатите вести за изборите поврзани со изборите во Република Македонија ќе ви информирам и во отвореното студио на регионалната О2 телевизија, која што ќе проложи веднаш по дневников. А во дневников проложуваме со останатите теми за денеска. Почна монтирањето на дарвениот мост на реката Црндрим во центарот на Струга. Донација од приватна компанија. Дарвените делови од мостот се изработуваа во Австрија. Вредноста негова за изградбата изнесува околу 150.000 евра. Започна монтирањето на дарвениот мост во Струга. Мостот ќе биде како постоечкиот, кој од безбедносни причини беше срушен пред 5 години. Надворешните страни ќе бидат метални и ќе бидат исти со страните на мостот на поезијата и на чаршискиот по нивната реконструкција. Дарвениот мост е донација од приватна компанија. Инвеститорот Менди Чура, неодамна на официјалниот почеток на поставувањето на дарвениот мост, изрази задоволство што мостот ќе им служи на сите граѓани без разлика на етничка и верска припадност. За негова изградба потрошени се околу 150.000 евра. Дрвените делови од мостот повеќе од 6 месеци се изработуваа во Австрија. Идниот пешачки мост се монтира на местото на некогашниот мост на Нина, но истовремено тој ќе го задржи својот препознатлив дизајн. Изведбата на новиот пешачки мост во центарот на Струга следува по 5 години од демонтирањето на некогашниот мост на Нина. Активностите од проектот Waternet ќе бидат презентирани утре во хотелот Милениум Палас со почеток во 12 часот. Овој проект, кој што во изминатиот период го спроведуваа Македонија и Грција, се заокружува со представување на резултатите добиено од досегашното истражување во насока на заштита на водите. Фото клубот Охрид годинава по 18-ти пат ја организира традиционалната изложба на фотографии во чест на Свети Климент Охридски. Од клубот веќе ги започна и подготовките за првата меѓународна изложба што треба да се одржи во февруари идната година. Фотоклубот Охрид ќе организира првата меѓународна изложба што треба да се одржи во февруари идната година во Охрид. Подготовките и пријавувањето, како што информираат од клубот, се во тек и досега интерес покажале стотина фотографии од целиот свет. Жирирањето ќе заврши до крајот на годината. Изложбата ќе биде проекциона, значи нема да бидат фотографии, меѓутоа ќе се проектира на пано наградените со некаде мислам 118 награди. Од ФИАП награди и така, то би дошло некаде почетокот на февруари, она конечното. Фотоклубот Охрид е организатор на изложбата. Ни помагаат околу организацијата, пошто неаме ресурси од една фотогрупација од Србија, зашто малу е тешко со сервери со да се обезбедат, меѓутоа организацијата е на фотоклубот Охрид. Фотоклубот Охрид годинава ја завршува со повеќе активности. Деновите на фотографијата се одржаа токму во Охрид, а овој клуб заедно со Фотосојузот на Македонија беа домакини. Исто така имавме во соработка со локалната самоуправа, имавме две изложби. Едната беше по повод доаѓањето на делегацијата на туроператори, што се одржа, а втората беше по повод Зелената недела на Европската Унија, тие две изложби, а исто така бевме дел од организацијата на една кружна меѓународна изложба, на која учествуваја 5 клуба од Македонија, од Србија и од Црна Гора. Тоа се одржа исто прелетниот дел. Фотоклубот Охрид на 7 декември годинава ја отвори 18-тата поред традиционална изложба на фотографии во чест на Свети Климент Охридски, патронот и заштитник на Охрид. Охридски од крајот на октомври функционира сензорна соба наменета за развивање на сетилата кај децата. Таа е опремена според светски стандарди.
Веќе месец и половина во основното училиште Свети Климент Охридски во Охрид работи сензорната соба наменета за децата со посебни образовни потреби. Оваа соба беше опремена од страна на Црвениот крст од Охрид и Американскиот мировен корпус во Македонија во соработка со училиштето. Дополнување на наставата или место каде што имаме дечиња кои се хиперактивни, дечиња кои имаат елементи од аутистичен спектар, па од и поедноставни работи, значи говорни потешкоти, дечиња имаме кои се во посебни паралелки, меѓутоа и дечиња вклучени во инклузија, значи кои ја следат редовната настава. Имаме часови кога наставата ради X причини не може да се одржи часот, потребно е релаксирање, потребно е издвојување во еден засебен свет, значи изолирано индивидуална работа. Тогаш може да се повлече детенцето од оделение, може да се одржи третман во сензорната соба. Во сензорната соба кај најмладите се активираат сите сетила, а играта се одвива со помош на терапевти и дефектолози. Се активираат сетилата, значи стимулација на сетилата. Има дечиња кај кои дразбите кои ги прима не стигнуваат каде што треба, значи до централниот нервен систем. Потребно е дополнување, стимулација за правилна обработка на тие дразби кои доаѓаат он надвор, за да може детето да даде повратна реакција на истото. Значи, преку точно се активира видот, се активира рачињата, значи допирот, преку допир, исто преку огледалото, реедукација, се активира целата психомоторна реедукација, вежбички, значи, почнувајќи од крупна моторика, па одење фина моторика, рацете, прстите, кои вежби би поттикнале, значи, на тамошни би довеле до конструктивност, на тамошната настава би ја олеснале. Новата сензорна соба во основното училиште Свети Климент Охридски нуди опуштање и релаксација на децата, а е опремена според светски стандарди. Децата веќе покажале интерес да поминат дел од своето време во неа. Колку почесто се користи, толку се подобри резултатите, вели дефектологот Билјана Слимовска. Утрово по кратко и тешко боледување на 73 годишна возраст почина кралицата на ромската музика нашиот музички амбасадор во светот Есма Реджепова Теодосиевска. Инаку пред само неколку дена Есма беше примена во една приватна болница поради проблеми со белите дробови. Есма беше најголем промотор на ромската и на македонската музичка приказна на секаде низ светот. Таа ја доби титулата кралица на ромската музика, обезбедувајќи високо место меѓу звездите кои се вбројени во легендите. Таа е првата жена која во 2013 година ја доби престижната титула национален уметник на Република Македонија, како трет добитник на ова највисоко државно признание. Есма и незиниот сопруг Стево Теодосиевски одржали лјанници хуманитарни концерти за оние на кои им била потребна помош на секаден и светот. Есма пеела за беспомошните во Индија, Мексико, Србија, Босна, Пакистан, Хрватска, Иран и многу други земји во светот, но најмногу во Македонија. Таа беше најголем промотор на ромската, особено на македонската музичка приказна на секаден и светот. Затоа Есма Реджепова Теодосиевска не случајно ја нарекуваа втората мајка Тереза. Есма никогаш не родила свои деца, но посвоила и одгледала 47. Сите тие растеле и се школувале во ансамблот Теодосиевски. Мајката на најмногу деца во Македонија зад себе остави повеќе од 100 внуци и правнуци. Покрај создавањето на вака бројно музичко семејство, Есма Реджепова Теодосиевска и ансамблот Теодосиевски имаат одржано повеќе од 2000 музички концерти. Имаат спроведено повеќе хуманитарни активности и донации, од кои би се издвоила донацијата направена за градот Скопје, домот на хуманоста и музеот на музиката на Есма и Стево Теодосиевски. Во финалето на турнирот во Мал Футбол Вевчани 2016, екипата на АСП пак беше поуспешна од екипата на Бел Мерцедес по изведувањето на пеналите со 4:3, откако во регуларниот дел над преворот заврши нерешено со 2:2. Екипата на АСП пак втора година поред е победник на турнирот во Мал Футбол Вевчани 2016 година.
Во финалето што се одигра синуќе во преполната сала во Вевчани, АСП пак ја совлада екипата на Бел Мерцедес по изведувањето на пеналите со 4:3. Откако во регуларниот дел мечот заврши нерешено 2:2. АСП пак го отвори подобро надпреварот и поведе со 1:0 со голот на Ромео Кочовски. Но од тогаш започна доминацијата на екипата на Бел Мерцедес, која контролираше играта и успеа најпрво преку Иван Крстески да го изравни, а потоа преку Александар Глигоров кој постигна вистински еврогол да поведе со 2:1. АСП пак доминантната игра и ризикот да игра во последните минути без голман, а со играч повеќе во поле, ја ефектира со прекрасниот гол на Дејан Милошевски за изравнување, што беше и конечен резултат. По изведувањето на пеналите, играчите на АСП пак беа попрецизни и победија со 4:3. До бронзениот пехар стигна играчите на спортско-рекреативниот центар Климент Колевски. За најдобар играч на турнирот беше прогласен Александар Глигоров од Бел Мерцедес, најдобар голман Орце Лазески од Климент Колевски, а најдобар стрелец Христијан Петковски од АСП пак. Екипата на регионалната О2 телевизија синоќа вршеше директен пренос во финалето од Вевчани. Во дневникот на регионалната О2 телевизија минути за метео. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. А ви останете на овој канал, отвореното студио посветено на предвремените парламентарни избори на О2 ќе проложи веднаш по Дневников. Ќе се вклучиме во Обштинската изборна комисија, за каде што е најавена пресконференција за нешто по 17 часот. Значи, веднаш, штом добием информација дека е подготвена пресконференцијата, проложуваме со отвореното студио на регионалната О2 телевизија. Имајте пријатно попладне.